Најавите дека наводнителната сезона ќе започне денеска не се остварија. Поради недоразбирање и кавги на релација водостопанство и водокорисници, ниту денеска не беа зафатени водите од Масалница за да се насочат кон оризовите полиња. Иако дел од површините се подготвени за полнење со вода и почеток за сеидба, таа не стигна до нив. Земјоделците се жалат дека ќе дојде до поникнување на плевелите и дека ќе мора повторно да ги преоруваат и подготват за сеидба, што ќе им создаде нови трошоци. Нашата камера денеска регистрира слабо присуство на земјоделци во нивите во Оризарско. Инаку, одредени медиуми уште вчера најавија дека наводнителната сезона започнала со пуштање на водата од Оризарска река. Но снимките кои ги направивме денеска потврдуваат дека вадите и површините се суви. Тоа значи дека сѐ уште има недоразбирања помеѓу водостопанствениците и земјоделците и практично не се знае кога ќе потече водата. Многумина ваквата хаотична состојба ја поврзуваат и со изборите, бидејќи сметаат дека политиката замешала прсти во стартот на наводнувањето и сеидбата. Што ќе произлезе од непродуктивната ситуација на теренот, засега никој не може да каже. Но едно е сигурно, протечните води мора час побрзо да се свртат во полињата, за да не истекуваат неискористени, бидејќи акумулациите и без тоа се полупразни и не ветуваат квалитетно и целосно наводнување до крајот на сезоната.